Иако многумина веднаш по будењето посегнуваат по утринската шолја кафе, експертите предупредуваат дека тоа може да биде погрешен чекор за организмот. Според најновите здравствени препораки, кафето не треба да се консумира во првиот час по будење, бидејќи во тој период телото природно лачи високо ниво на кортизол, хормонот кој ни помага да се разбудиме. Врвот на лачењето на кортизол се случува 30 до 60 минути по станување. Доколку тогаш се внесе кофеин, се додава непотребна стимулација, што може да предизвика нервоза, анксиозност и намалена осетливост на кофеин во подоцнежниот период. Тоа, пак, води до познатиот пад на енергија веќе околу 10 часот предпладне, кога ефектот од кафето веќе се изгубил, а телото останува без енергетска поддршка. Специјалистите препорачуваат првото кафе да се испие 60 до 90 минути по будење, кога нивото на кортизол почнува да опаѓа, а се зголемува присуството на аденозин, хормон кој предизвикува чувство на замор. Во тој момент, кофеинот делува најцелосно и најефикасно, го блокира заморот и обезбедува стабилна енергија. Важно е и да се избегнува консумацијата на кафе по 14 часот. Кофеинот останува активен во телото и до 6 часа по внесувањето, а попладневното кафе може значително да го наруши ноќниот сон, дури и кога тоа веднаш не се чувствува. За да се искористат сите придобивки од кафето, клучот е во времето, не во навиката. Време е за едно вистинско летно јадење кое ќе ги освои сите сетила. Прекрасно печени модри патлиџани со богат болоњезе фил, стопено сирење и свеж босилок се совршени и за семејна трпеза и за гости. Ова јадење е лесно за подготовка и остава впечаток со својот мирис и вкус. За подготовка, модрите патлиџани се сечат на половина и внимателно се издлабуваат. Издлабената срцевина се пржи со кромит, лук и болоњезе сос. Патлиџаните се премачкуваат со маслиново масло, се полнат со филот и се посипуваат со рендано сирење по избор. Рерната се загрева на 190 степени Целзиусови, а полнетите патлиџани се печат околу 30 минути додека не добијат златна боја. Пред сервирање се оставаат да одморат десетина минути, а одозгора се декорираат со свежи ливчиња босилок. Се препорачува да се послужат топли, а по вкус може да се додаде и малку оригано за дополнителна арома. Ако постите, сирењето може да се изостави, и без него јадењето останува сочно и вкусно.